Како што гледате, денеска имавме можност да го гостиме министерот за внатрешни работи господинот Нухију. Денешната средба е по повод последните напади на новинарите. Вие знаете дека минатата недела имавме средба со него, има нови информации и сакам лично од него да слушате докаде постапката околу истрагата за нападите против новинари. После ќе кажам и ја неколку збора. Поверете, господин. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, јас сум тука во седиштето на Сдруженијето на новинарите на Република Македонија да изразам непосредна поддршка за работата на новинарите. Го известив председателот на Сдруженијето дека вчера секторот за внатрешни работи Скопје поднесол кривична пријава против еден потенцијален сторител на кривичното дело насилство, предвидено и казниво според членот 386 од Кривичниот законник на Република Македонија. Станува збор за случајот нападот низ новинарите на интернет порталот A1ON со можност во наредните денови кривичната пријава да се дополни со соодветни факти и докази и во однос на другите осумничени во тој конкретен случај. И сакав да пренесам пораката дека никој не е над законот, секој еден ден ќе сноси одговорност. Ние мора да ги почитуваме уставните вредности, државните и демократските институции на државниот и на политичкиот систем, и затоа сум тука да продолжуваме нашата ефективна соработка со Сдруженијето на новинарите на Република Македонија. Во Македонија почнува една нова практика. Министерството за внатрешни работи се става во заштита на уставните вредности во Македонија. А слободата на говорот и слободата на медиумите е една од темелните демократски вредности на нашиот устав. Ова е прв пат Министерството за внатрешни работи отворено да застане во одбрана на работата на новинарите и на работата на Сдруженијето, кое што нема поинаква цел освен да ја промовира слободата на говорот и професионалното новинарство. Ова е прв случај кога МВР во кратко време го идентификува напајачот на новинарите и се надевам дека обвинителството врз основа на фактите што се доставени од МВР брзо ќе го процесуират овој случај и се надевам дека и македонските судови еден ден оној кој што се дрзна да нападне новинари на протест ќе ја добие заслужената казна. Ова е многу битно затоа што ако институциите се на ниво на нивната задача, ќе пратат порака дека насилството против новинарите е недозволиво и дека секој кој што ќе се дрзне да нападне новинар во иднина ќе биде санкциониран од страна на институциите. Ја денеска искористив можноста на господинот Нухију да му доставам и листа на стари случаи со стари напади против новинари и го замолив во рамки на неговите надлежности да побара одговорност, да побара информација од службите во МВР да види до каде се тие случаи. Исто така разговаравме и за идејата да МВР да води посебен регистар за напади против новинари. Ние веќе наредната недела ќе бидеме во комуникација, ќе ги видиме најдобрите практики, кои се тие, на кој начин земјите во Европа го водат овој регистар и мислам дека многу брзо ќе можеме МВР да води посебен регистар за напади против новинари, затоа што мора да разбереме дека нападот врз новинар не е напад само кон еден човек или еден граѓанин, туку е напад против слободата на говорот и правото на граѓаните да бидат информирани. Ако луѓето не се информирани, тие не може да донесуваат соодветни одговорни одлуки за нивната судбина.
Dot theme dhe disa fjalë në gjuhë shqipe.